Почитувани граѓани, почитувани новинари. Социјалдемократскиот сојуз, како одговорна партија, за помалку од 3 години, преку успешни економски политики, успеа да извади државата од финансискиот колапс во која што беше заглавена. Успеавме да ја кренеме економијата и да поставиме на стабилни и реални основи. До крајот на мандатот, до 2024 година, ќе отвориме 100.000 нови работни места. Ако за овие 2,5 години успеавме да отвориме 60.000 конкретни работни места, знаеме и можеме за пол мандат од 4 години да отвориме 100.000 работни места. Поддршката за домашните и странските инвестиции ја зголемуваме и ја проектираме на 300 милиони евра до крајот на мандатот. На ова додаваме уште 300 милиони евра европски средства за развој на македонската економија. Тоа се вкупно 600 милиони евра за развој на бизнисот, за фирмите, за нови работни места, за иновации, за стартапи, за работа тука дома во нашата татковина. Невработеноста ќе ја донесеме на 8%, а кај младите под 20%. Денес стапката на невработеност е историски најниска на 17,1%, а кај младите на 35%, која што е сериозно намалена од 2017 година. Во новиот мандат, растот на платите продолжува и тој ќе биде уште побрз и посилен. Просечната плата ќе порасне на 36.000 денари, а минималната на 18.000 денари. Платите на вработените во образованието и здравството ќе порасне за 20%. Ќе продолжиме и со субвенционирање на придонесите за сите компании кои што ќе ги зголемат платите од 600 до 6.000 денари по вработен. Во наредниот мандат акцент ставаме и на унапредување на условите во IT индустријата како генератор на илјадници добро платени работни места. Така што до 2023 година персоналниот данок во IT индустријата ќе биде 0%. Заедно со мерките на повраток на персоналниот данок директно во самата индустрија, сите вработени во IT индустријата нема да плаќаат персонален данок. За оние кои сакаат да се обучуваат, дообучуваат или преквалификуваат, ќе обезбедиме целосен поврат на персоналниот данок за обука, дообука и преквалификација. Младите се во фокусот на нашата нова програма и покрај младинскиот додаток на плата од 3.000 денари, уште повеќе ќе инвестираме во нашите млади, намалување на младинската невработеност. Во наредните 4 години развиваме целосно нови стратегии преку грантови или неповратни средства во износ од 5.000 до 15.000 евра за млади и за жени, за отварање на сопствени бизниси, каде што државата ќе го преземе поголемиот дел од ризикот при евентуален неуспех. Обезбедуваме поврат на персонален данок за сите нововработени до 29 години во првите 2 години. Парите ќе одат директно на сметка кај младите. Ова е дел од економската понуда во новата програма на СДСМ со која што настапуваме пред граѓаните. Убедени сме дека граѓаните ќе ја препознаат чесната понуда наспроти лажните ветувања и ќе дадат поддршка на концептот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, што носи повеќе пари кај секој граѓанин, кај секое семејство. Ви благодарам.